Во текот на изминатото денонотие на територијата на целата држава по однос на мерката за лична заштита на лице, регистрирани се 747 санкции. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел побрзо и поефикасно справување со COVID-19.